Денес во Лешок се чувствуваше сплотеноста на народите преку музиката и ората од Македонија, Србија, Бугарија, Хрватска, Русија и Полска во рамки на завршницата на меѓународниот детски фолклорен фестивал Оро без граници. Организација на Детскиот културен центар Карпуш од Скопје, годинава манифестацијата се одржува по 26-ти пат. Значи, ова е манифестација за Меѓународен фолклорен фестивал Оро без граници. Во организација на Детскиот културен центар Карпуш од Скопје, меѓутоа оваа година решивме да го посетиме и манастирскиот комплекс во село Лешок, во една поопуштена атмосфера да го одржиме вториот дел од концертот. Обично првиот концерт го одржиме на плоштад Македонија во Скопје, но сега сакавме малку да биде поразлично од минатите пати и да малу да видат Македонија во подруго издание. Кој се е присутен? Каде имате гости? Оваа година имаме гости од далечниот Сибир, од Јакутија. Мислам, многу една интересна земја, која што, ете, за нас представува чест да дојдат и да посетат Македонија, по втор пат доаѓаат. И ова е едно огромно и за нив едно искуство, а за нас па едно огромно задоволство што може да го проследиме нивниот фолклор, кој што сосема е различен од нашиот, бидејќи тие обожаваат природата и танците им се врзани се она што е во врска со природата. Како што се ќе видите и самите ќе се уверите со ловење на риби, со ловење ветерот, птиците и слично. Но многу интересна и самата музика и самите танци. Потоа имаме од Хрватска, имаме од Бугарија, имаме од Србија и од Полска. И секако наши македонски групи кои што го представуваат македонскиот фолклор. Денес во Лешок сонцето подеднакво топло и пријателски грееше, а сетилата на присутните гости во манастирскиот комплекс се насладуваа на звуците на зурлите и тапаните, како и на колоритот на традиционалните носии. Ние го негуваме со години овој македонски фолклор и сме многу среќни заради тоа. Ми сме домаќините на Србите. Гостириме ние македонскиот фолклор и пријател со ова. Ми сме културно-уметничко друштво Златко Балоковиќ, делуваме веќе пуних 40 година, плешемо и пјевамо по Републици Хрватској, по иноземству, ево веќе сме други пута у Македонији. Хвала вам што нас тако сте лепо гостили овој пута. Данас ќете имати прилику уживати у загорској глазби кои су припремили наши тамбураши и тако исто изводимо и друге делове из друге Република Хрватске, али данас ќемо извести само Загорје. Нисмо први пут у Скопљу, ово е трећи пут да учествувам на фестивалу Ор без граници. По лицима деца, видите, су задоволни, да воле да дођу у Скопље, да се друже са овом децом, тако да та наша сарадња траје, и они ће бити наши гости, и мислим да је то задоволјство обострано. Што се наше друштво тиче, основано далеке 52. Године, ове године славимо 65 године рада и постојања. Учесници смо многи фестивала у Европи и оно што е битно да поменемо да смо добитници златне плакете Савеза аматера Србије за наш непрекиден и континуирани рад. Има и разних признања со меѓународних фестивала, има их преко 200 членова, имамо доста кореографија, играмо кореографије целе Србије, значи из свих краева, а играмо и неки из бивших република, бивше Југославије. Играмо и Повардарје, и Босну, и тако да трудимо се да очувамо ту нашу традицију, културу, да је прикажемо свету и надам се да успевамо у том. Тук сме с наши ученици од 9 до... Тука сме со ученици од 9 до 12 одделение. Го представуваме богатството на бугарскиот фолклор од сите етнографски области. Денес ќе се представиме со тракиски танц и ќе слушнете гајдарски мелодии. Нашето училиште постои 35 години. My name is Sayed and I'm from
Моето име е Јаир. Ние сме од Русија. Многу ми се допаѓа Македонија. Има многу убава архитектура. Сегодня ми ансамбл Леди Плюс 55. Нашето аматерско друштво, кое го сочинуваат жени над 55 години, е формирано во март 2017 година. Сме учествувале на три престижни републички манифестации и сме освоиле прво место. Играме традиционален танц на Јакутија. Многу сакам да танцувам. Во нашиот колектив не спојува љубовта кон танцот и традицијата, иако сме различни по професија, во нас се споила древната култура. Меѓународниот детски фолклорен фестивал Оро без граници се организира со цел промоција и размена на фолклорот на земјите од регионот, но и пошироко, и важи за еден од најмасовните настани во земјава. Кардиологот професор доктор Омер Джемели, кој работи во Швајцарија, бара да се тргне од листата на национални советници на Министерот за здравство, каде бил именуван на крајот од минатиот месец. За оваа функција, вели тој, случајно дознал од медиумите. Тој преку писмено соопштение, како што вели, се дистанцира од советничкото место, со образложение дека поради професионалниот и приватниот живот немал доволно време да ја врши оваа дополнителна работа. Затоа сакам јавно да се дистанцирам од оваа одлука од Министерството за здравство и со почит кон нив. Бара моето име да се тргне од оваа листа на национални советници во Министерството за здравство. Портпаролот на Министерството за здравство Коста Петров немаше коментар на прашањето зошто доктор Джемели бил именуван како национален советник, а воопшто не бил консултиран и прашан. Естуко второто на тело што ви е пратено на мејл, тоа целото го оставите. На професорот доктор Джемели му посакуваме се најдобро во неговата кариера на интернационално ниво. Од него очекуваме војднина, ако му дозволува времето, како врвен професионалец со неговата стручност и знаење да помогне во македонското здравство, изјави портпаролот на Министерството за здравство Коста Петров. Како национални советници на Министерот за здравство минатиот месец се најди самиот министер Таравари, неврологот Мерита Исмили Марку и државниот секретар на Министерот за здравство Владимир Милошев. Марку требаше да го советува министерот од областта на неврологијата, а Милошев од областта на максилофацијалната хирургија. Сите тројца си поднесоа оставки од новите функции по објавата во медиумите, дека постои судирни интереси со именувањето на овие лица за советници. Министерот за здравство Таравари преку својата Facebook страница одговори дека немал информација дека бил ставен на листата на советници и побарал веднаш да биде избришан од листата. Локални избори 2017-та. Со хепенинг во Жена парк, кандидатите за советници и форумот на жени при Обштинската организација на СДСМ во Тетово ја продолжи денешната предизборна агенда. Подобрувањето на животот на граѓаните на Тетово, чиј приоритет се децата и младите, е пораката од денешниот настан. Thank you.
Досегашната градоначалничка на Тетово Теута Арифи, која на локалните избори повторно се кандидираше за функцијата од редовите на ДУИ, денес од пред местото на претоварната станица на комуналното предпријатие, каде досега постоеше дива депонија од складиран смет, соопшти дека е завршено целосното пренесување на отпадот. Најавува дека местото ќе се урбанизира. Нови 150.000 вработени за наредните 10 години намалување на сиромаштијата, инвестиции во инфраструктурата, здравството, образованието. Ова се само дел од ветувањата кои ги најави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски пред тетовци на митингот кој го одржа неговата партија на градскиот плоштад во Тетово. Тој рече дека проектите се дел од програмата и стратегијата на новата ера и тие ќе бидат реализирани со доаѓањето на ВМРО ДПМН на чело на владата, промена која според Груевски ќе се случи многу брзо. Во секое зло може да се најде и по нешто добро, да се направи разлика. Разлика од времето кога постојано растеше економијата, кога растеше извозот, кога растеа девизните резерви во Македонија, кога економијата и индустријското производство беа континуирано во раст. И денеска, кога имаме пат на индустријското производство, пат од 9% на прометот во индустријата,
кога се запрени сите градешни проекти и економијата опаѓа, кога наместо зголемување на субвенциите на земјоделците, како што им се ветуваше, имаме време кога после изборите се објави дека земјоделците во иднина ќе добиваат субвенција само ако направиле поголем принос од минатата година. А ако времето било лошо, ако временските прилики не дозволиле и има помал принос, нека заборават што се тоа субвенции. Тоа е разлика од времето кога постојано растеа субвенциите на земјоделците, кога растеа социјалните помошти, кога се отвораа нови работни места, кога растеа пензиите на пензионерите, кога растеа платите во државата и време кога имаме лаги дека ќе растеа просечната плата на 500 евра, а всушност е тоа време кога просечната плата почна да опаѓа во денот кога новата насадена власт, вештачки направена власт, дојде во владата. Време во кое што наместо нови инвеститори, никој нов инвеститор во странство не стапнува во Македонија. Време на помрачување. Пред присутните се обрати кандидатот за градоначалник за општина Тетово од ВМРО ДПМН Горан Манојловски. Тој вети реализирање на повеќе проекти кои се од витален интерес за градот. Да ви презентирам дел од мојата програма за предстојните локални избори. Проект за изградба на постројка за секундарна селекција на отпад во Тетово. Имаме проект за изградба на детски градинки во Тетово. Поради зголемата фреквенција на возила, Тетово има огромен проблем со паркинг просторот. Заради ова, планирана изградба на повеќе катни гаражи преку јавно-приватно партнерство од најсовремен тип, со кој ќе обезбедиме поголем број на паркинг места во најкритичните точки во Тетово, а воедно со решавањето на овој горлив проблем ќе допринесеме за редуцирање на сообраќајниот метеж и загадувањето на воздухот. Исто така, треба сите ние да знаеме дека основните човекови права се сршта на демократијата. Иако тетовчани бара, немаше слух од досегашната градоначалничка за да се изгради капелата. Затоа, во мојата програма како кандидат за градоначалник, мора да ја споменам и до изградбата на капелата на православните гробишта во Тетово, како и соодветно уредување на просторот околу неа. Секогаш грижата не биле младите. Во оваа програма е планирана изградба на спортска сала тип Б во основното училиште Андреа Савески Чичиш. Носителот на советничката листа Александар Велјановски побара граѓаните да гласа за ВМРО ДПМН, партија која ги штити вредностите на државата и граѓаните. Ајде сите на 15 октомври да упатиме една јасна порака. Стоп на капитуланскиот однос, стоп на националното понижување, да ја вратиме Македонија на вистинската патека, да упатиме порака за силна Македонија, за нова ера, со нова визија, то нова победа. Од своје име и името на кандидатите за советници од редовите на ВМРО ДПМН би сакал да ве повикам сите да излезете на гласање референдумски, да се изјасниме во какво Тетово, во каква Македонија сакаме да живееме. Да бидеме сите одговорни граѓани, првин кон себе, а потоа и кон нашите деца и другите. Затоа, мои драги тетовчани, мои македонци, придружите ни се во напорите, поддржувајќи ја советничката листа на ВМРО ДПМН и кандидатот за градоначалник доктор Горан Манеловски, подреден број 13. На предизборниот митинг во Тетово се представија сите кандидати за советници за општина Тетово од ВМРО ДПМН. Коалицијата предводена од ВМРО ДПМН вчера одржа централен митинг на градскиот плоштад во Гостивар. Покрај лидерот на партијата Никола Груевски, на митингот зборуваа кандидатот за градоначалник Дафина Стојановска и носителот на листата Лоран Страшевски. Главна цел во мојата програма за Гостивар во наредниве 4 години ќе биде зголемување на економскиот раст и вработеноста, пораст на животниот стандард на сите гостиварчани, како и подобар и поквалитетен живот за малите деца, младите, возрастните и секако пензионерите. Во мојата програма за градоначалник на Гостивар се опфатени сите сфери на нашето живење, од локален економски развој, преку инфраструктура,
образование и наука, земјоделство и рурален развој, информатички развој, урбанизам и животна средина, екологија, млади, спорт и физичка култура, туризам, култура и уметност, до социјална заштита и социјална превенција и секако здравствена заштита за сите. Браќа и сестри гостиварчани, Гостивар е нашата родилка, нашето семејно каче, нашата иднина. Ние никаде не одиме. Овде сме своји на своето. Овде го дишиме најчистиот воздух и ја пиеме најубавата вода. Затоа и до последен здивче се бориме за негов просперитет и среќна иднина на нашите поколенија. Подобрување на инфраструктурата, здравствената услуга и здрава животна средина. Ова го ветија кандидатите за советници од СДСМ за Општина Тетово пред жителите на Сарачино, со кои вчера остварија средба. Нашата програма се изготви од проблемите, од реалните проблеми на граѓаните. Тетово како Општина има стварно реални проблеми, клучни кои што се поздравијето на сите нас. Тоа е чист воздух, чиста вода. Тие два проблеми кои што неспорно за сите, кои што сите треба да придонесеме за сите, да живееме у здрава средина, со чист воздух, со чиста вода за пиење и нормално, морам да го спомнем, ѓубрето, чиста средина за живење. Ѓубрето беше главен проблем, значи тоа не треба да го размислуваме. Ѓубрето треба да биде решено не само моментот да се тргне од нашите куќи и згради, значи треба да се реши конечно да се најде решението правилно, вистинско, да се заврши трајно. Нашата програма тоа го нуди, да се заврши конечниот проблем со ѓубрето. Нашата програма го нуди конечно решение со водата, за чиста вода. Жално е под Шар планина живееме, пиеме загадена вода. Ќе пробам со делот патот, што е стварно непријатен за возење, бар некако мало од двете страни да се прошири, да се намести, да биде нормален за возење. Значи втората работа што ете мене баш многу не ми е позната, ова изгледа веројатно селото е сточарско или земјоделско и од тој дел на таа работа колку што можемо ќе помогнемо, значи стоим за секој мој збор, секоја комотно, у секое време 24 часа сум на повик што ќе ви треба до моите можности, ќе пробам да ви помогнем, значи ја ретко обечавам, ако обетим, значи работата ја извршува. Значи не би сакал повеќе за нешто што не ми е познато да трошим време, али за патот еве ви кажувам, ја лично ќе се залагам уште во првата етапа која ќе треба да што е у нашата програма, значи наведено, ќе пробамо да го извршимо како една голема должност према вас како граѓани. Како што имав можност да разговарам и со една жителка на вашето село, посебно лицата кои што се во количка, хендикепирани лица, тешко се движат по тие стокаци. Проблемите кои што ги имате се внесени и во програмата на Социјалдемократскиот сојуз за овие локални избори. Значи, тоа се поплочување на стокаците, дали со асфалт или со бекатон плочки, ќе биде земено во предвид да во најкраток можен рок тоа да се исполни. Исто така како што има проблеми во Тетово, тука проблем е како што знам, колку што сум информирана, и канализационната мрежа да се приклучи кон пречистителна станица. Што се однесува до проблемите кои што исто така ги имате вие тука како граѓани на Сарачино, и кој што можам исто да кажам, сум јас засегната како медицинско лице, е гледам дека немате амбуланта. Локални избори 2017. Денес имавме сончево време со умерена облачност. Утринската температура се движеше од 3 до 11 степени, а дневната од 16 до 23 степени.
Според прогнозата на метеоролозите, утре не очекува сончево време со благ пораст на дневните температури, но со свежо утро. Минималната температура ќе се движи во интервал од 2 до 11 степени, а максималната дневна од 17 до 24 степени.